Продолжува неизвесноста кога е во прашање освојувањето на титулата во првата женска фудбалска лига на Македонија. Актуелниот шампион и лидер на табелата, Љуботен, како и второпласираната Каменица САСА, ќе водат тесна борба до крајот за освојување на титулата во домашното првенство. Љуботен е на врвот од табелата со 50 бодови на своето конто, а пак Каменица САСА е втора со 49 бодови на своето конто. Веќе во следното 20-то коло, овие две екипи ќе се соочат меѓусебно во Тетово и многу веројатно дека и овој натпревар може да го одлучи шампионот. На третото место е АС Юнајтед со 39 бодови, Тиверија е на четвртото место со 38 бодови, на петото место е Скопје со 26 бодови, но и меч помалку, и Статов е шести со 18 бодови, Шкендија е седма со 16 бодови, но и меч помалку, Цивитана е осма со 13 бодови, на деветото место, односно во бараш зоната за опстанок, е Топ Гол од Битола со 11 бодови, а на дното, во зоната за директно испаѓање, е Речица со 10 бодови на своето конто. Неизвесноста продолжува и понатаму во втората женска фудбалска лига меѓу лидерот Атлетико и второпласираниот Вардар за директен влез во првата лига. Атлетико во првото соочување славеше со 2-0 над Вардар, па второто соочување ќе го даде шампионот во втората лига, бидејќи немаат конкуренција од останатите екипи. Атлетико е прв со 30 бодови, Вардар е втор со 27 бодови. На делба на третото место се Кочани и Плочковица со по 16 освоени бодови. Билјанин Извори од Охрид е на петото место со 12 бодови. Борец е шести со седум бодови. Порече е седми со шест бодови, а на дното е Победа со четири бодови на своето конто.